ни треба ништо повеќе, вели мајка Тереза. Во животот една од најважните работи е вистинскиот момент на действување. Токму тоа е причината поради која се собравме денес тука. Да докажеме дека секој момент ни е доволен и дека навистина не ни треба ништо повеќе. Да покажеме дека можеме да помогнеме на оние на кои ми е потребна испружената рака. Ги поканувам Борис Кјаев и Софија Јакимова да ја исполнат композицијата Љубовка. Година Кјаева Ѓургица со своите сега само 34 години дознава дека има пулмонална хипертензија. Знаев за крвен притисок, знаев и за срцев, но за пулмонален безброј прашања на кои не можев да најдам одговор, вели Ѓургица. Пулмонална хипертензија или болеста наречена модри усни. Тоа е ретка, но потенцијално сериозна, во некои стадиуми дури и смртоносна. Болест на белите дробови, што резултира висок крвен притисок во белите дробови. Во моментов во светот се одобрени 12 медицински препарати. Кај понапредните стадиуми на болеста се прибегнува кон трансплантација на бели дробови или на срце и бели дробови. Во Македонија нема никакви лекарства, освен силденафил, кој оди приватно и е многу скап и не е регистриран како лек за пулмонална хипертензија. Талкајќи ни животот по плавата патека, барајќи кислород, лекови, Ѓургица пронајде после долго време, преку социјалните мрежи, многу луѓе со истата болест. Беше поканета и на годишната конвенција на Европската асоциација на пациенти со пулмонална хипертензија од 27 држави. Специјалисти, светски познати кардиолози, меѓу кои и гости од познати фармацевски куќи. Токму таму се роди идејата и во Македонија да се направи едно здружение за заедничка борба, подигање на свеста за постоење на оваа болест, навремено диагнозирање и третирање на истата, а воедно специјализирање на кадри кои би работеле со пациентите болни од пулмонална хипертензија. Ги поканувам основачите на Сдруженијето Асоциација за пулмонална хипертензија Момент Плюс, председател Ѓургица Кјаева, членови основачи на Сдруженијето Опроба Благородна дефектолог, Сашко, доктор по општа медицина, Трифунова Александра, биотехнолог, не е тука, и подпредседател Христов Сашко, доктор по општа медицина. Добар ден, како прво ви заблагодарувам што дојдовте и одвоивте малку од вашето драгоцено време и заедно да го споделиме овој момент толку битен и важен за мене.
Голема чест и благодарност до сите медицински лица кои денес се овде. Благодарам до мојот доктор Милев Иван од благодарам на Полонија фондацијата, благодарам на тебе Нова, на туристен и моите драги пријатели, мојата сестра духовна од Србија, мојата фамилија, мојот татко. Не изгледам болно, нели? Епа еве, јас сум Ѓургица Кјаева, што има пулмонална хипертензија. Ние болните со од пулмонална хипертензија не изгледаме како болни, доколку примаме терапија. Не изгледаме болни, но воспротивно е многу друга и страшна сликата. Че многу страшна. Сето тоа што вие го имате во изобилство, воздух, за мене е луксус. Да, за да дишам ми треба мене лек. Болеста не се излекува, но може барем да со соодветни лекови живееме некој нормален живот до некоја граница. Во оваа болест има болни и деца, се раѓаат деца и жени и мажи, значи нема граници дали е маж, жена, дете, бебе, значи има болни без разлика која возраст. Па помогнете ми да бидете со мене, да и јас, како и другите со пулмонална хипертензија, имам воздух и да ја подигнем свеста. Сакувам многу успех, сакувам многу поддршка од сите релевантни структури, сакувам една долга и добра соработка со сите структури кои што можат на некој начин да помогнат на вас, на другите пациенти. Оваа болест, како што кажавте, е таква како што е, со многу непредвидлив тек, меѓутоа за среќа има терапија која што може да се приме и која што би требало да даде подобрување и водење на еден скоро нормален живот. Како земја, како држава со оваква бројна популација, сигурно дека има и други пациенти кои што би требало да се насочат кон оваа асоциација, бидејќи само кога има доволен број, доволен притисок спрема факторите кои што можат да помогнат, само доколку има стратегија за акција, може да се стигне до некаков резултат, бидејќи ние како држава припаѓаме на таа Европа во која што сите пациенти уживаат малку по-добар, друг однос од институциите, однос на лекувањето на болести и однос на терапијата. Ова нека биде само еден почеток на инвестирањето. Ви посакувам наскоро да се отвори еден центар на пулмонална хипертензија, која што без разлика на тоа дали сте работиме во приватни, во државни, во било какви институции, ние сме сепак лекари, за нас пациентите се најважни и можам да кажам дека имате сестрена помош од нас, болницата на Филиптони. Поздрави и од доктор Митрев, што знаеше за нашата асоциација, да се кажа вторникот и само можам да ве охрабрам и да ве посекам само напред во вашата акција. Услуги Туристем Гевгелија, телевизија Нова 12 Гевгелија. Благодарност за моралната поддршка за заедничка борба од нашиот млад фудбалер Давид Бабуновски и неговата организација SkySelf. Благодарност до Сдруженијето за ретки болести Живот со предизвици, а најголема благодарност до фамилијата на Ѓургица и нејзината духовна сестра која дојде специјално за овој настан од Србија, Татјана Иностарчевиќ Старчевиќ.